наспротивно од гревот шо идет? А? Севапот. Значи, ако имаш, како што е харам лошиот сомнеж за братот муслиман, така и добриот сомнеж, секако дека има севап. Зашто? Зашто добриот сомнеж однесвет на љубовта кон верниците и братство и единство. فقد روى أبو داود وحسنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهما. Трансмитират имам Абу Дауд, од Абу Хурейра, радијаллаху таала анху, велит Абу Хурейра: حسن الظن من حسن العبادة. Добриот сомнеж е од добриот ибадет. Добриот сомнеж е од добриот ибадет. Во друг збор велит: من حسن عبادة المرء حسن ظنه. Од добриот ибадет, значи дека еден човек, како можеме да го цениме дека еден човек има добар ибадет, велит додека тој има добар сомнеж за своите браќа муслимани. Имам Шафија шо вели? كان الإمام الشافعي رحمه الله يقول: من أحب أن يختم له بخير فليحسن الظن بالناس. Кој сакат, вели, да имат добар крај, добар крај од животот, нека имат добар сомнеж за своите браќа. За луѓето, нека имат добар сомнеж. Така велит имам Шафија, рахимахуллаху таала. Исто велит Бишр ал-Хафи, рахимахуллах, велит: من سره أن يسلم فليلزم الصمت وحسن الظن بالخلق. Кој сака, вели, да се спасит, нека молчит, што повеќе нека молчит и да има добро мислење за луѓето. Сфативте? Што е добар сомнеж? Севап. Имат севап. Е, колку севап имат, не ни имат дојдено во хадиси. Ама Аллах субханаху ва таала ни наредуват да се понашаме добро со сите. Аллах вели на сите да му велиме добри зборови. وقولوا للناس حسنا. Изборувајте му на луѓето добри зборови. Аллах вели на луѓето општо. И на муслимани, и на немуслимани. Значи, кога идат нас во Куран, ан-нас, то ги имат сите. И верниците, и неверниците, натре. Нас. А кога иде само за верниците, тоа е посебно само за верниците. Значи, Аллах вели: وقولوا للناس حسنا. Изборувајте му на луѓето добри зборови. А на Муаз ибн Џебел, посланикот саллаллаху алейхи ве селем, како му даде? Кој воспитание му даде? Кој насихат му го даде? Му рече: اتق الله حيثما كنت. Плаши му се на Аллах, каде и да си. На секое место. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. И после секој еден лош дел, направи добри делови, добри дела. Зашто? Зашто добрите дела ги бришат лошите дела. Аллах вели во Куран: إن الحسنات يذهبن السيئات. Аллах субханаху ва таала вели: добрите дела ги бришет лошите дела. После вели посланикот саллаллаху алейхи ве селем, и ова е онај што треба, ја сакам да застанам, вели: وخالق الناس بخلق حسن. И понашај се према луѓе во општо, народот. Муслимани, немуслимани, со добар ахлак. На верникот не смет. Верникот не смет да имат лош ахлак. Харам е тоа. Харам е за верникот да имат лош ахлак. За ахлакот посланикот саллаллаху алейхи ве селем неколку хадиси има зборува. Значи, добриот сомнеж за братот твој муслиман е севап. Аллах најубо, најубо знае.